to Skopje has organized in partnership with the Office for Democratic Institutions and Human Rights in Warsaw. It is a central component of the OSCE electorate-related commitments for all citizens to have the right and opportunity to participate in the political life of the country. This conference aims to further promote the discussion and share views about the factors that limit the participation of persons with disabilities in electoral processes in the country. It also aims to identify positive measures that can facilitate more diverse and inclusive democratic institutions and democratic electoral processes. Се надевам дека сите ќе дадеме свој придонес и ќе дадеме сѐ од себе, за да можеме да ги отстраниме бариерите и да дојдеме до многу подобри услови за учеството на овие лица во изборниот процес. Јас денес сум тука како една од нив, со вас да го споделам моето искуство, моите потреби и да упатам силни пораки, односно важни пораки до сите вас. Сите ние сме граѓани на ова општество и како такви уживаме одредени права, имаме обврски и потреби кои треба да ги оствариме. Меѓутоа, за да можеме сето тоа да го реализираме, потребни ни се соодветни услови. Ние, лицата со попреченост, сметаме дека пречката не е во попреченоста, туку во околината. За жал, околината е таа која постојано ни поставува бариери, свесно или ненамерно. Нашите права, обврски и потреби не се ниту привилегија, ниту луксуз. Тие едноставно се должност на општеството. И нашата попреченост не е непреодолна, не е нешто што не може да се надмине, не е наша кочница, ниту пак граница. Во однос на денешната тема, учество на лицата со попреченост во изборниот процес, јас имав можност да се најдам на двете страни, односно во повеќе наврати имав можност да го остварам своето гласачко право и годинава на референдумот бев набљудувач. Имав можност да ги воочам добрите страни, меѓутоа и пропустите кои што беа направени. Она што Државната изборна комисија во овој свој краток период од нејзиното формирање во овој состав може да го каже во името на членовите на Државната комисија, јас можам да кажам дека направивме исклучителни напори за време на организирање на референдумот да им овозможиме на лицата со попреченост, колку што е во наша можност, да го остварат своето право на глас. Ние продолжуваме и понатаму, еве, пред претстојниот процес на претседателски избори во нашата организација и организациони активности кои што ги спроведуваме секојдневно, да и на овие лица им се овозможи подобрен пристап до гласачките места, затоа што свесни сме дека во изминатиот период имаше пропусти кои што господин Младеновски ги спомна, меѓутоа исто така сме свесни дека уште многу треба да направиме и ние како чинител во изборниот процес, меѓутоа и сите чинители кои што учествуваат во организација на овој процес. Затоа